Традиционално, како и секоја година, така и ова, основното училиште Кузман Јосифовски Пито од Кичево приредува великденски хепенинг. По повод великденските празници, вработените во ова основно училиште заедно со родителите и учениците приготвија многу великденски изненадувања за сите кои што ќе го посетат денешниот великденски хепенинг. А за тоа што навистина се случува внатре, ќе дознаете во продолжение. Во пресред на големиот христијански празник Великден, вчера во холот на основното училиште Кузман Јосифовски Пито од Кичево по шести пат се одржа великденски хепенинг. Големиот број на штандови беа преполни со детски изработки, уметнички дела и ракотворби изработени од вредните раце на учениците, а тука беа и вкусните традиционални јадења што го символизираат овој ден изработени од родителите и наставниците. Креативноста и овој пат дојде до полн израз. Сите изработки и јадења на свој начин асоцираа на големиот празник Великден, пренесувајќи своја порака. Организатори на овој настан се учениците и вработените во училиштето со поддршка на Советот на родители. Благодарение на оваа соработка, великденскиот хепенинг и оваа година имаше голема посетеност. Започна великденските празнувања во очекување на најголемиот христијански празник Христовото воскресение Великден. Основното училиште Кузман Јосифовски Пито од Кичево редовно со своји активности се вклучува за одбележување на овој голем христијански празник Великден. Секоја година традиционално овде во холот на училиштето се случува великденски хепенинг. Токму по тој повод, ова утро мој соговорник е директорот на основното училиште Кузман Јосифовски Пито од Кичево, господинот Орце Наумовски. Господине Наумовски, по кој пат веќе имаме великденски хепенинг во основното училиште Кузман Јосифовски Пито? Великденскиот хепенинг прв пат почнавме да го организираме во 2011 година на идеја на група наставници и на идеја на неколку родители, членови во Советот на родители. И еве веќе 6-та година успешно го организираме. Предпразнично расположени се учениците, родителите, вработените и секоја година е се подобро и подобро. Директоре, она што е интересно за великденскиот хепенинг е тоа што освен учениците и вработените во вашето основно училиште, активно се вклучени и родителите. Колку еве тоа допринесува за успешна соработка помеѓу училиштето и родителите? Па бидејќи ние многу ретко имаме шанса на ваков начин да се среќаваме со родителите и со другите заинтересирани страни во нашето училиште, еве една прилика, не случајно е одбран овај ден, значи на Вели четврток секоја година, како вовед во празничното расположение кај граѓаните на општина Кичево, особено во делот на учениците и родителите што учат во ова училиште и во големо расположение доаѓаат, носат експонати, експонатите се продаваат, ние во договор со Советот на родители ги користиме за разни цели и потреби на училиштето, секоја година различно, така да оваа година имаме намера во договор со Советот на родители да ја збогатиме училишната библиотека со лектирни изданија, бидејќи тие книги што ги имаме од минатото веќе се истрошени, така да сакаме да ја подновиме училишната библиотека. Така, она што е исто така, она што го спомнавте, сите средства кои што ќе бидат собрани од денешниот великденски хепенинг, значи ќе бидат искористени за таа намена. Меѓутоа, еве, ајде да се подсетиме во овие изминати години претходно, зашто точно беа наменети средствата од претходните великденски хепенинзи кои што беа изминатите години, што еве училиштето обезбеди од тие средства? Па бидејќи ние во 2007 година се префрливме во новата училишна зграда, старото училиште беше дотраено, бидејќи околу 47 години се работеше во него. Значи на тој начин дојде оваа идеја за организирање хепенинг, некако да се помогне со некој инвентар во училиштето, да оставиме белег дека Советот на родители нешто работел во овие изминати години, па така првата година со собраните средства
Успеавме да снабдиме еден фотокопир професионален кој го користиме за потребите на училиштето. Понатака наредната година ги опремивме катчињата за учениците во деленска настава со ормарчиња. Исто така училишната библиотека немаше полици, плакари, па во една од годините со собраните средства поставивме плакари и полици во училишната библиотека. Потоа, бидејќи имаме проблем со подземните води во котларата во училиштето, а и со струјата што не е стабилна во зимски услови, па купивме агрегат за струја. Исто така, бидејќи училиштето тешко работи во време со блокирана сметка, дел од средствата ги трошиме за тековни трошоци, за средства за хигиена, за тонери, хартија и така натаму. Директоре, позади нас, нашите гледачи можат навистина да видат огромен број на посетители на великденскиот хепенинг, и родители и ученици. Може ли еве да ни кажете кои ученици се вклучени активно во годинешниот великденски хепенинг? Дали се тоа може би одреден број на ученици од одредени одделенија или сите кои што има желба да земат учество? Значи, на овој празник ние не сакаме да правиме селекција или одбирање на некои ученици, солидни или не солидни. Ова е наш христијански празник, најголем, и затоа сите земаат учество во голем број, како што може да се види од нивното присуство. Така да, овој празник не е за никакви селекции, туку сите своеволно, кој колку што може, доаѓаат и помагаат на училиштето. Кога веќе ги споменавме учениците, нели, како еден составен и неизбежен дел од секое училиште, може ли еве да кажеме со колку ученици моментално располага основното училиште Кузма Јосифовски Пито од Кичево? Ова учебна година во нашето училиште и тој број се повторува еве 10 години. Моментално е 722 ученика од прво до 9 одделение, распоредени во 3 групи, како што е по Законот за основно образование. Значи од прво до трето прва група, од четврто до шесто втора и од седмо до девето трета група. И тоа е бројката ова година. Може ли денес да очекуваме можеби и некое изненадување или некоја нова содржина на великденскиот хепенинг, или останува традиционално како и секоја година со истата динамика и истата содржина? Па нема некои изненадувања и не би требало да има на овој празник. Добро е да се почитува традицијата, како што се почитува, еве, и ние мислиме дека и во наредните години со иста масовност и со исти елан ќе се спроведуваат и наредните великденски хепенинзи, што потврда ни дава и денешното присуство на родителите во училиштето. Господин Наумовски, јас ви благодарам што бевте дел од утринската програма на Мега телевизија и се надевам дека оваа ваша традиција ќе продолжи и понатаму и можеби и другите основни училишта и од нашиот град и од целата наша држава ќе го следат вашиот пример на вакви успешни акции, успешни манифестации, каде што на едно место се и вработените, и родителите, и учениците. Ми беше задоволство и ви благодарам за вашето присуство на нашата прослава. Настанот предизвика голем интерес кај учениците, родителите и жителите на Кичево, кои масовно го посетија хепенингот и буквално немаше посетител да го напушти училиштето без да купи од великденските изработки. Ние редовно учествуваме на хепенингот секоја година како родители. Па ова е се правено домашно нешто украси великденски има, благо, солено. Значи, овие се родителите, сите што учествуваат секоја година. Јас како представник од Советот на родители при Основното училиште Кузма Јосифовски Пито, секоја година организираме овај великденски хепенинг. Навистина е прекрасно чувството да се учествува, бидејќи на едно место се собрани и родителите, и децата, и наставниците. Навистина е прекрасно дружење и порачува да продолжи да се празнува овој хепенинг. Дали ти се допаѓа денешниот хепенинг? Да, многу ми се допаѓа, има многу убави работи.
Што си купи ти денеска? Си купив укравче и некој јадење. Ти си ученик во ова основно училиште, така? Да, Кое одделение си? 4 одделение. Изминативе години учествуваше на хепенинзите. Да. Може ли да ни се представиш? Јас сум Михаела, Кое одделение си? 5. Што подготвивте вие учениците за овој великденски хепенинг? Па све имаме великденски јајца, све. Продадовте нешто или има уште нешто? Све. Така, редовно учествуваш на хепенингот? Да, Ти се допаѓа? да, многу. Собраните средства и оваа година ќе бидат искористени за набавка на нови лектирни изданија со кои ќе се подобри наставниот процес во училиштето. Во изминатите години, како што истакна директорот на УМОСКИ, со собраните средства беа набавени професионален фотокопир, разглас за училиштето, инвентар и други потребни средства. Ваквите настани, наставниците и родителите секогаш ги поддржуваат, остварувајќи преку нив и поблиска соработка за унапредување на наставно-воспитниот процес. Навистина, многу насмеани лица и на учениците, и на вработените, и на родителите. Беше убава можност да бидеме и ние дел од овој великденски хепенинг.